Реконструкција на патната инфраструктура, отворање на аптека и поголемо внимание на комуналната хигиена најави кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ на денешната средба со жителите на село Подгорци Струшко. Кочовски вети и помош за изградба на џамијата. Ќе направиме изградба и санација на патот Подгорци Лабуништа и Подгорци Вевчани, изградба на спортска сала, промена на маркицата и давање дозвола за изградба на џамијата на Ридот, како и други верски објекти и со наша помош од оперативен, инфраструктурен и финансиски карактер. Отворање на аптека по проектот од Министерството за здравство. Денеска жителите на Подгорци имаа можност и бесплатно да измерат шеќер и притисок. Доктор Кочовски најави почести акции за здравјето на сите во руралните средини. Благородна е ова работа и многу ефикасна. Сме откривале многу пациенти кои видоа добро од сето тоа. Ние продолжуваме со работата. Досегашната локална самоуправа ништо не направи за Подгорци, рече Кочовски, затоа жителите бараат промени.